почитување. Битолската јавност веќе е навикната на неисполнетите ветувања на градоначалникот Алевски. Но тоа не значи и дека не ги памети. Имено, сите се сеќаваме дека во изборната 2009 година, Алевски вети, дека на локацијата позади мене ќе изникне современ, затворен олимписки басейн. Неговиот мандат помина, но за жал, од затворениот базен нема ни трага ни глас. Сепак, Талевски на само 4 месеци пред изборите се намерачил оваа атрактивна парцела да му ја препушти на приватен правен субјект, кој преку маската за јавно-приватно партнерство и изградба на базен би имал и право во постојниот габарит да изврши измена и на проектот. На тој начин, некој може да се стекне со вреден трговски центар, без притоа да плати ни денар за парцелата и за комуналијите. Дека нешто не е во ред со самата постапка, сведочи и факта што на јавниот оглас за пројавување интерес не се јавил никој. Но, покрај тоа, локалната власт ја започна и ја продолжува постапката, односно процедурата, за доделување на концесија. Токму зборот концесија им стана омилен во речникот на ВМРО ДПМН изминатите месеци. Соочени со известното губење на локалните избори, тие прво ги приватизираа паркинзите, продолжуваат со така наречениот проект затворен базен, за да финишираат со концесии врз одржувањето на уличното осветлување и јавните автобуски постојки. Очигледно, многу им се брза. СДСМ ги повикува градоначалникот Талевски и ВМРО ДПМН веднаш да го прекинат ова раскрчмување на општинскиот имот, бидејќи жителите на општина Битола им дадоа мандат да градат, а не да разнебитуваат. Талевски треба да свати дека времето на паради и матни изделки дефинитивно заврши.